Во рамки на одбележувањето на Денот на полицијата, претставници од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија и Секторот за внатрешни работи Тетово го посетија Центарот за деца со посебни потреби. При посетата беа донирани пригодни подароци кои ќе помогнат во секојдневното работење на центарот. Сакаме да изразиме една поддршка и воедно сакаме и ние како денот да го обележиме во овој центар. Тука од наша страна беше донесено една скромен подарок, се со цел тој подарок да се употреби за нивните цели. Оваа категоризација на децата заслужуваат уште поголем третман и од наша страна и од страната на другите институции. Денес во Дневниот центар за деца со посебни потреби во Тетово, од страна на министерот е донирано еден клима уред, а исто така и средства за работа. Во име на децата од Дневен центар и персоналот, голема благодарност за Министерството за внатрешни работи и во прв ред за министерот, кој втора година поред мисли за нашите деца и за нашата установа. Дневниот центар за деца со посебни потреби во Тетово постои од 2002 година. Тука се згрижуваат деца со умерена, тешка и длабока интелектуална попреченост и комбинирани пречки во развојот. Дневниот центар во моментов го посетуваат 16-тина деца. Според постоечкиот капацитет, Дневниот центар е во можност да згрижи и повеќе деца.